Шест новороденчиња во Струмичката општа болница денеска добија оригинални уметнички дела од ликовниот уметник Живко Поповски Цветин. Цртежите наречени мироносни цвекиња во Струмичката болница ги донесе пријателот на Цветин, струмичкиот фолклорист Иван Котев. Епа, Живко Поповски Цветин е светски сликар, голем хуманист и човек со огромна енергија. Тој за денешниот ден сака да подари на сите новороденчиња по една слика, символика, 100 цветови, значи бидејќи тој, а и во суштина така е, децата се цвет на човештвото. Од нив треба да стане плод, треба да стане личност, кој што утре ќе ги носат сите арни и лоши збиднувања во светот што се случуваат. Јас пред се да почнам да кажувам, му се благодарам на директорот, што многу широко градо ме прими, ја прифати ова акција. Се благодарам на вас, на каналот ВИС, еве и на Митко Иванов, на сите што ќе допринесат ова да допре до широките народни маси, до луѓето да сватат дека животот продолжува и покрај таа грозна корона, животот си тече, се раѓа и ние само треба да бидеме тие што ќе го пазаме и што ќе го чуваме. Еве, Живко Поповски Цветин се вклучува во ова акција на територијата на цела Република Северна Македонија, се вклучува во една хумана акција во повеќе градови, меѓу кои што и нашиот град. Директорот на Струмичката болница, доктор Наке Гогов, смета дека гестот ќе ги израдува мајките. Новороденчиња што се родени за време на празникот се 6 вкупно и ќе добијат поклон од познатиот еминентен сликар Живко Поповски Цветин на секое дете или родител, мајката. Тоа ќе биде на свечена ситуација што ќе ги развесели родителите и мајките на децата. Во организација на Македонското здружение за култура, обичаи и традиции Гороцвет, по повод Божикните празници веќе традиционално македонскиот сликар и хуманист Живко Поповски Цветин им подарува мироносни цвекиња на сите новороденчиња во Македонија, кои доаѓаат како цвет на овој свет на Божик 7 јануари 2021 година. Години наназад Цветин своите цветни подароци ги даруваше во Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, при клиничкиот центар, како и преку специјалната болница за гинекологија и акушерство Мајка Тереза во Скопје. Годинава тој ќе подари над 150 своји мироносни цвекиња на радоста, љубовта за сите новороденчиња во болниците ни Скопје, Битола, Гевгелија, Куманово, Велес, Штип, Струмица, Гостивар, Кичево, Кавадарци, Кочани, Охрид, Тетово, Струга и други градови.